фатат крадците. Ќе ве молам. Крадците да ги фатат. Кај е Гордана Јанкуловска да пушти инспекција таму? Кај се крадците? Кај се нашите пари? Па два месеца ни зима и ова млеко. Погледни шо е ова? Погледните шо е ова? Колку полиција ги чува ајдуците? Моше Бал, кој го дојсе? Не го дојсе ни татко, ни мајка. Тој го дојсе, владата го дојсе него. Тој сносува голема одговорност, Никола Груевски. Тој нас ни е во државата како татко, едноставно, ние од него чекаме, бе, луѓе. На кого е премиер? На четири-пет јавни фирми во државата? Значи, тој е, нека кажи дека ние носиме инвеститори, арами. Нова влада не и треба работничка класа, селска класа. Сака државата, пред се власта, да останеме на грбот на нив, да видиме социјални проблеми. Што треба, да крадиме, да убиваме? Не сме ние тие. Тие крадат и што ќе најдат, рушат пред нив. Тоа кај се другите украдени пари? Да не помисли да манипулира уште еднаш со стечени работници. Требаше да се гласа за господин Груевски, ние стечајците сите гласаме за него. Меѓутоа, он нас не изигра, не излага. Последниот митинг во Струмица кога беше за премиер да биде, плачеше: „Знаете да ги казните, казнимо ги комунистите, СДС.“ Сега он не казне нас. Дрвото расте, го посадија Стојан и господин премиер Груевски, дрвото расте нагоре, а ние пропаѓаме. Секој ден пропаѓаме без пари, без егзистенција. Државното раководство нека не го губи од предвид фактот дека претседателот на коалициониот партнер Али Ахмети завчера зборуваше од Скопје, кое според него е срцето на Дарданија. Трошат милиони долари за кампања од типот „Раѓај трето дете“. Каква е таа кампања „Раѓај трето дете“ кога вас ве бркаат од работа? Го бркаат таткото на фамилијата. И тоа едно дете кое сте го створиле, го оставаат без насущната корка леб и без сигурна иднина.